Драги мои, во минутите кои следуваат, останете пред малите екрани и уживајте во уште едно издание на емисијата «Наша сцена». И во ова издание, на оваа емисија, ќе ви ги представиме најновите и најактуелни случувања од македонската музичка естрада. А секако ќе уживате и во добра песна. За што повеќе станува збор, ви откриваме во следните минути. Не не пропуштајте! Драги мои, во ова издание на емисијата «Наша сцена» ќе се задржиме на промоцијата на новиот проект на Елена Велевска, која деновиве во студиото на Ин Продукција испеа повеќе одбрани македонски патриотски песни, испеа и дел од нејзиниот репертуар. Но ние повеќе детали ви откриваме од следниот разговор. А вие не не пропуштајте и останете со нас. Почитувани гледачи, на наше огромно задоволство, по подолго време ја имаме една од најдобрите фолк пејачки на македонската естрада и пошироко можам слободно да кажам, нашата Елена Велевска. Добре дојде во студиото на Импродукција. Здраво, добре ве најдов, поздрав и драго ми е што ете издвоите време да бидам ваш гостин и да си поразговарам. Како што кажа, по подолго време на интервју, по подолго време, инаку пред само краток период беше во нашето студио, да. А во новото студио на Импродукција го сними твојот најнов проект со добро одбрани македонски песни, убави сплетови, патриотски песни, некои твои авторски песни. Колку си задоволна, ајде најпрво од овој проект? Одлично испадна. Многу убаво испадна, пред се... Убава ни беше замислата да ги направиме овие песни да заживеат кај народот, бидејќи и никогаш и не сум ги спаковала така за да ги гледаат премиерно на телевизија. Јас ги изведувам на моите настани, но тоа го гледаат само оние кои што биле присутни таа вечер. Еве тоа сега го направивме јавно да се гледаат и да се слушаат тие песни. Многу ми е драго што веќе одат во етер. Јас честитките секој дневно ги добивам, бидејќи сум направила одличен избор на самите песни. И, ете, некои се подзаборавени, некои сакавме и да ги обновиме во поубаво руво да ги испаковаме и се надевам дека ќе заживеат кај публиката. Веднаш откако ги објавивме ти на сателитската ин телевизија, бидејќи премиерно беа прикажани, добивме и ние низа позитивни коментари на нашите фан страни, но видеата беа и доста споделувани, исто да, и од кај да, тебе. Да. Колку си задоволна од тоа? Колку си задоволна од крајниот резултат? На тоа дека во диаспората многу ја сакаат патриотската песна. Многу знаев дека ќе успее проектот и одамна се стремев да го работам, но ете сега било момент да излезе на површина. Заедно со мојот колега Гоце Костовски Пејак го работевме проектот и убаво испадна. Едно такво лезецко, да кажам, издание каде што самиот тек на песните си течеше спонтано и врзувавме песна врз песна. Така, има, како што кажав, добар избор на песни. Послушајте патриоти, земјо македонска. Послушајте патриоти, да ви кажам словото. На Ѓорѓов ден бев затворен, црните низандани. Ти благодарам. Сигурна сум дека и нашите гледачи ужива во ова кратко делче. Како што кажавме, значи убави песни. Дали сама ги бираше избора, дали беше само твој или некој ти помогна? И некако и мене ме наежуваат овие песни, ми побудуваат такви емоции додека ги пеам, значи толку ми го побудуваат чувството на патриотизам и во мене. Толку ми е жал што
на некој начин многу македонци не избегаат од државата. И додека ги изведувам и мене ми навираат солзи во очите. Но, ете, нека биде овој еден апел да си се држиме сплотени, рака за рака, бидејќи никој подобро не ни мисли отколку ние самите. И песната секогаш нека биде таа што не сближува. Да си ја чуваме, да си ја пееме и да не однесе секаде ни светот. Како што кажав, видеата беа доста споделувани. Кои беа коментарите? Ете, тебе, кои што ти пристигнува на твојата страна? Па јас многу и не застанав тој период да седнам и да читам, но тоа што ми го пренесе мојот пиар, кој што е задолжен за споделувањето и за се што се случува на социјалните мрежи, ме извести дека коментарите биле одличен избор на песни, Елена изгледа преубаво, ги пее на свој посебен начин, нека продолжи со вакви компилации, голема поддршка до неа. Тоа беше тоа што стигна до мене од мојот пиар, кој што го работи сето тоа. Така, на вистина убаво изгледаше, кој се погрижи за твојот изглед? Тој ден се погрижи за шминката Маргарита тука од Охрид. Кој ми ја правеше фризурата, не се сеќавам, мислам дека Ирена ми ја правеше фризурата. Изборот на стајлинг го направив јас, бидејќи имав доста избор што да носам, но јас секогаш сакам освежување во последен момент и она што го најдов во првиот бутик во кој што влегов во Охридската чаршија беше тоа што го носев. На многу ми се допадна помаранџестата нијанса, која што знаем дека ќе биде полупогодок, ми требаше нешто колоритно, која што ќе ме издвои во студио и така и се поклопи во целиот тој амбиент. Така, на нашата сценографија навистина убаво се вклупи и изгледаше прекрасно. Јас би сакала тука да направиме на музичка пауза, да погледнеме дел од проектот.
од нас. Сите мислат дека можат да не премочат. Ајде сите гноро, оро се македонско, дружно браќа да заиграме. Ајде сите една песна, песна се македонска, дружно браќа да запееме. Драги мои, сигурна сум дека уживавте во вашите домови со ова убава македонска песна, со овој убав патриотски сплет кој што го подготви Елена Велевска. На вистина, сигурна сум дека ужива нашите гледачи, како што кажавме, и ние уживавме. Секако. Изминатиот период, Елена, беше период на изолација, така како наречиме, имавме и полициски час, мораше да видиме во нашите домови. Сигурно и ти беше во твојот дом. Како ти поминуваше тој период? Дали беше тежок за тебе? Со оглед на тоа што го работев сега последниот период, колку имав бурен период од ангажмани, како студиски да снимам, да постигнам во сите телевизии, така и оние во студио. Сакав да кажам и во студиото каде што работев на тие песни, и во телевизиите каде што морав да ги пренесам сите тие материјали. Така да работев со забрзано темпо и воопшто
не се сеќавам како ми помина тој период кога имавме изолација. Ке гледам да го ставам во заборав, бидејќи многу ми е поубаво на душичкава кога ги ставам во заборав работите кои што и вреди да се заборават. Така што најмногу ти фалеше тогаш? Најмногу што ми фалеше, што знам, јас мојата близкост ја имав со фамилијата во Прилеп, тука беа моите дечиња и навистина тој период онака се одморивме на некој начин, бидејќи и никогаш не сме се одмориле на истиот начин како, така. Да, како уметници. Секогаш сме биле во некое трчање. Така да си се посветивме на себе, на домот, на семејството, на најблиските и малку не беше како едно опаметување да сватиме што значи. Ме се наоѓавме на седми спрат и тоа беше за добре дојде. Започна потењето многу шешко ни стана во станот и реков, Сузете, молам да средиме, зашто до утре ќе изгориме сите кои што не има овде. Вика, сега ќе средим, ова не ни се случило, ама се случило, викам, секаде докаде што одам, јас се прегорува. Но сепак убаво си поминавте, така? Многу беше убаво, тоа многу гледаше. Беше топло пречекана од нејзина страна. И ете, тоа не беше всушност причина плюс да останам во нејзиниот дом. Продолжихме и другиот ден, си направивме една одлична вечера, зачинета со многу музика. Си останавме како и сите кои што го снимаа, што го пренесуваа тој лајв концерт, така. Со целата екипа и музичарите исто. Јас и таа си пеевме до раните часови и беше едно вистинско уживање, се опуштивме во прекрасна домашна атмосфера. Така, убава дружба. Доста пеевме за другите, ние си пеевме тогаш за нас. Така, значи со Сузана сте во убави односи, ако ги интересира нашите гледачи, јас сигурно сум дека ги интересира тоа. Да. Во убави односи сме, сега преговараме за да најдеме некој убав дует кој што ни прилега на двете. Тоа ми беше следното прашање, те ме го откри. Да. И се надевам дека оставив на неа, бидејќи не се обидува за да бара хитови. Јас сум малку по периодов порастрчана и приватно и како да ви кажам во повеќе места. Периодов таа е во Шведска, каде што има простор и време за размислување и телефонски одлучуваме што е најдобро, од каде да ги најдеме тие песни, па да селектираме кој се ќе влезе во изборот на песни и која ќе се врати следнава недела, да одбериме и може би ќе ви направиме, пошто јас ветив дека уште едно појавување ќе имаме двете, и еве нека самата ситуација нека почне да функционира по-добро светов. Ми кажа дека за една недела се враќа во Македонија и ќе се појавиме повторно како гости. Така, значи јавноста може да очекува и дует Елена Велевска, да, и Сузана Кавазеа, тоа ќе биде доста интересно. Да, да. Значи направивте одлично музичко шоу заедно со Сузана. Дали имаш уште некоја твоја колишка или колега, некој со кој што би сакала да направиш едно такво музичко шоу и музичко дружење? За сега немам ништо такво во план, но изборот падна на нашите песни, тоа што мене најмногу ми се допадна, бидејќи народ многу ги сака нашите песни и одлучивме некои песни да ги пее мој, таа да ги изведувам. Да, тоа беше тоа. Некогаш таа да го пее рефренот и астрофите и се менувавме наизменично, за да се долови една атмосфера каде што двете работевме на случајот и да видиме дека тоа не е тешко да се прави. Така. Се надеваме дека во најскоро време повторно ќе ве видиме заедно ете тука во нашето студио. Како што кажавме, во избранатиот период вие ги немате вашите настапи, беа одложени или откажани на сите вас музичарите, но ти имаше пред неколку дена настап. Да, имав и се уште, имам и овој викенд и следниот викенд и така почна средата. Така, значи има, но со дистанца, да, така? Со дистанца. Чекаме да зелено светло, сите сме, знам, нестрпливи, јас и моите колеги, музичарите кои што се најоштетени, да кажам, во целата оваа ситуација, бидејќи оние кои што живееме првенствено само од музика, сме најпогодени. Така. И еден ваков период кој што навистина станува долг, значи ова не е период каде што е месеци два,
туку веќе се направи и 4 и 5 месеци, да е летен период каде што најмногу ни значи овој период на сите, бидејќи во прашање се е временски период кога си доаѓа диаспората во Македонија, кога сите се зближуваат со најмилите, сакаат прославите да ги направат со заедно со своите најмили, а вака сето е стопирано и има еден застој каде што ни тие што сакаат да направат прослави не можат да прават од причини што не можат ни да си дојдат од диаспората и значи сите сме засегнати. Се надевам на многу брзо да помине овој период. Ете, жештините веќе ќе фатат, а кажаа дека една од главните причини е да се заштитиме токму вирусот исчезнувал на висока температура, да видиме дали тоа ќе ни успее и се надеваме дека на времето ќе ни послужи и ќе се преброди овој период. Така, ете, после толку долго време, да кажеме, без свирки, без настапи, ние, публиката, сме желни за музика. Каква беше реакцијата на публиката таму? Да, многу прашање. Сакав да се похвалам во врска со тоа. Публиката ми се чини дека никогаш досега не сум ја доживеала јас дека е пожедна за пеење, за музика, за софра, за пиење, за наздравица, значи народот сака песна и никој не може да ме убеди дека народот е во една дека на народот не му е дојдено до песна, на народот и тоа како му е дојдено до песна, до олабавување, да заборави не се што се случи, а тоа сето многу полесно е кога ќе го пренесеме ние преку песна, ќе ги разнежниме, а на тој начин многу е полесно и да се опуштат со добро вино. Така. И со убава музика. Така, јас би сакала тука да погледнем уште еден твој настап, кога спомнавме дека нашите гледачите и јавноста се желни за музика. Би сакала уште еден твој настап да погледнеме, а нашите гледачи нека уживаат. Thank you.
во уште една изведба на Елена Вилевска, овој пат за песната Нали, Нали, навистина убава македонска песна, Елена, и доста емотивна. Прекрасна песна која што ја отпеав на свој начин, така ја доживеав и не е во целосна изведба, бидејќи ги сечевме песните, премногу беа долги, но јас сум сигурна дека вистинските патриоти секогаш ќе живеа оваа песна кај нив. И токму на самиот настап кој го има во комитски конак минатиот викенд, ја пеев и пеа сите во еден глас. Гости ми беа таа вечер и Сонја Тарчуловска и Јохан Тарчуловски. Значи се пееше во цел глас, тука беше и Мелани, нивната керкичка, која навлегува во музичките води. И кога ја добивав таа поддршка на публиката, пеевме сите, сите истовремено пеевме. Жими најмило, жими најдраго, жими крсти кандило, жими верата, жими душата, жими крв македонска. Нема некој кој не би се најжил на оваа песна. Нема, мислам дека нема македонец кој би останал рамнозишан на овие песни. Зашто тоа го имаме ние во крвта, тоа се чувствува. Така е. За себе, Елена, имаш голем број хитови, голем број авторски песни. Дали во следниот период да очекуваме некој ново хитче? Јас работам на тоа, значи бараме песни кои што навистина ќе ни прилегаат, како дуетот со Гавазова, така спремам уште еден дует за на друг пансер, нема да ви го откривам, бидејќи ова најдела ми кажа дека ќе ми пуштат песни од кои што треба да одбереме. И со нетрпение чекам да влезам во студио, да изненадам мојата публика, бидејќи знам колку се во исчекување да направиме нова песна од која што сигурно сум дека ќе направиме хит. Така, ние очекуваме да излезе таа песна, сите сигурно сум и нашите гледачи дека нестрпливо ќе очекуваат нова песна од тебе. Мене ми преостанува уште да се заблагодарам што ни гостуваше во нашето студио, како што кажав после подолго време, одамна те немавме тука во нашето студио и повторно те очекуваме. Со задоволство, секогаш. Може би ете за промоција на новата песна. Да. И периодов, летниот период ќе бидам тука, јули и август во Охрид, со моите дечиња, така да почесто ќе се гледаме, ќе правиме така проекти кои што ќе ни бидат на сите од значење за да живее таа песна и да се пренесува од континент на континент. Така, ти благодарам уште еднаш. Драги мои, тука е крајот на уште едно издание на емисијата «Наша сцена». Се надевам, уживавте со нас. Се надевам, успеавме да го задржиме вашето внимание до крај. За мојот изглед, и во ова издание на ова емисија се погрижија бутиците на Мис Сара, кои можете да ги најдете на две локации во Струга. Јас наредна средба ќе ви закажам за 7 дена, а ви останете во добро расположение.